Организаторот на Стопанско-туристичката манифестација Тиквешки Гроздобер активно ги подготвува содржините за оваа манифестација, која ќе се одржи во првите денови од септември. Денеска на работен состанок со представници на основните и средните училишта се договараа деталите за карневалските поставки. Зоран Стануев од Организациониот одбор во изјавата за КТВ потврди дека подготовките се интензивирани со цел присутните на Тиквешкиот Гроздобер да уживаат во подготвените содржини. Тиквешкиот Гроздобер оваа година го почнавме со време, нели? За да имаме успешен тиквешки гроздобер, со самото тоа да имаме и успешен, се разбира, и успешен вински карневал. Тоа и беше целта и на првиот состанок кога го имавме со представниците на основните училишта и на средните училишта. Денеска беше само потврдување на она што досега сме го спремиле, што треба уште да се набави околу поставките. Тоа беше целата на состанокот и јас себе лично сум задоволен од сето она што досега е направено. Значи, е, тука имам представници од основното училиште Страшо Пинџур, од Тодека Джитефов, од Габерот, од Пепето, Шумарското средно училиште и од основното училиште Гоце Делчев. Сега се одмори нормално дека некои беа одсутни. Во секој случај, карневалските поставки се веќе во припрема. Имаме разновидни поставки за винскиот карневал, што е за поздравување. Со самото тоа, јас се надевам дека ова година ќе имаме богат и успешен вински карневал, со тоа што и веќе се најавени и гостите, што треба да ни присуствуваат од нашите соседни држави и членките на ФЕК. Значи, ќе имаме гости од Словенија, од Грција, од Бугарија, од Србија и така натаму. Со сето тоа, ќе видиме, значи, целата на ова цела приказна околу винскиот карневал е да имаме богат и разновиден вински карневал. Се надевам дека во тоа и ќе успееме. Стануев најави дека над 800 учесници ќе бидат дел од винскиот карневал кој ќе се одржи годинава. Оваа година, значи, само од нашите општински карневалски поставки, што се од општина Кавадарци, се, значи, 12 нови. И со сите оние наши пријатели, членки на ФЕК, како што кажав, значи тука се и нашите пријатели од Македонија, од Прилеп, од Струмица, Вевчани и така натаму, и со сите и од другите држави, јас се надевам дека ќе имаме преку 800 учесници на винскиот карневал, по она бројка што сега веќе располагам. Дај Боже да има и повеќе, но мислам дека и тоа е доволно ако успееме во таа цел. Риблја чорба и парни валјак се дел од годинашнава програма за манифестацијата. Ке има и други музички изненадувања. На втори во петокот е Риблја чорба, како рок бенд што веќе сите го знаеме и сите нивни хитови на чорба. Ово од сабота ни остануваат како специјални гости, нели, парни валјак. Ги знаеме и сите песни на парни валјак. Се надам дека ќе има убава атмосфера и ќе има сигурно. Значи, парни валјак настапуваат веднаш после винскиот карневал. И во недела ни се гости Бангладек. Значи, ете, поздравување за и за помладите, па и за нас, се разбира, зошто да не доживеме во нивната музика. Тука се и присутните винари, традиционално, што секоја година учествуваат. Ова година ќе имаме и некои од новите винари, што ќе бидат присутни на Тиквешкиот Гроздобер. Значи, со самото тоа, ќе заокружиме 52 години од постоењето на Тиквешкиот Гроздобер.